да се види кој живее во Македонија, бидејќи многу има, точно дека има многу, има празни албански села. Сега, знае колегата, знам и јас. Ние не сме паднати од Марс. Има празни и македонски села. Ние не можеме да проектираме развој на економијата ако ги нема луѓето тука. Според мене. А јас сум македонски националист. Но пописот веќе е небитен во смисол на национализам и на процентуална, да речеме, колку сме. Оти ништо нема да се постигне. Да требаше они да остваруваат некакви права во некои општини или на ниво на државата, ако се над 20%, да, меѓутоа, од 2019 промените на уставот, тоа е ад акта, небитно, нерелевантно е. Тоа беше во 2001. Ја не сум виновен што политичките партии одбраа своето членство, а и генерално македонските политички партии, и генерално македонската политичка јавност да ја држат во неедуцираност и да нема политичка дебата, да се објаснуваат работите реално како стојат. И секој што не ни чини, тој е радикал, екстремист, слуга на Заев, платен од амбасада и така натаму. Нема дебата и затоа се води погрешна дебата и за овој попис.